Младите луѓе и натаму не се задоволни од условите за живот во земјава и се поголем број од нив решаваат да напуштат Македонија и сеќат да бараат во западноевропските земји или пак во прекуокеанските дестинации. Ова се дел од заклучоците на синоќешната Клик Плус, во која се лоцираа проблемите и причините за екзодусот што се случува на македонското општество. Не беше фрапантен податокот дека секој втор млад човек во земјата планира или размислува да ја напушти земјата. Тоа беше дознаено во 2013-та, студијата што е нарачена од Фридрих Еберт фондацијата и таа сега во моментов и се повторува после 5 години да видиме дали има некакви промени во ставовите. И понатаму и со студијата за невработени млади луѓе, исто од ФЕС, се дозна дека кај невработената млада популација овој процент е поголем и изнесува 80%. Значи, скоро секој млад човек веќе ја гледа перспективата некаде надвор од земјата, што е разочарувачки, поразително. Во студиото на ТВ21 поканивме и млади луѓе кои за само неколку години успеале да го реализираат својот сон. Тие се предприемачи и собственици на бизнеси, едниот од областта на IT технологиите, другата води интернет портал кој нуди групни попушти за производи и разни услуги. Двајцата признаваа дека можеле да заменат Македонија, но решиле да останат во земјава и тука да инвестираат. Јас се обидувам да ги мотивирам луѓето да останат во Македонија и да им кажам дека да, можеме и од тука ние да создаваме. Еве, јас сум пример, но многу често спомнувам многу други примери, многу други успешни примери во Македонија, кои што се исто така млади луѓе и кои што успеваат. Например, конкретно со 30, under 30, што е еве, Нина и Жаре, тоа е исто така, убеден сум дека добар мотивацијски буст за многу млади луѓе, дека видете, луѓе од Македонија се етаблираат на светско ниво. Не си одат луѓето само заради финансиските причини. Значи има луѓе кои што се многу квалитетни, многу добро платени, високо образовани кадри, доктори, кои што си одат не само заради не заради финансиски причини, туку токму заради организиран живот, квалитетен живот, да се чувствуваат праведно, да се чувствуваат слободно. Во дебатата учество зема и министерот надлежен за диаспората Едмонд Адеми. Тој тврди дека оваа влада има различен пристап со луѓето кои се иселиле од земјава. Во минатото ние знаеме дека диаспората генерално во голем дел беше злоупотребена за партиски и политички, обично тоа беше околу изборите. Заклучоците од дебатата се дека потребни се итни реформи во повеќе области за подобрување на квалитетот на живот не само на младите, туку и на сите граѓани на земјава. Освен подобар стандард, подобри услови, треба да има и во здравството, подобро образование, правна држава. Со реформи во овие области, голем дел од младите би го смениле мислењето и би останале во Македонија.